И 43-та седница на Советот на Општина Кочани се одржа без физичко присуство на неговите членови поради домашна изолација на еден советник. Дискусиите се одвиваа електронски преку Zoom платформата на интернет, а самата седница траеше нешто повеќе од 2 часа. На дневниот ред за разгледување се најдоа 20 точки, главно за работењето на образовните установи за предшколско и основно образование, за што имаше и поголем број дискусии. Меѓу другото, беше дадена повторна согласност за намалување на бројот на учениците во една паралелка поради опаѓањето на бројот на ученици. Обемна дискусија имаше и за одлуката за утврдување тарифа за прочистување на отпадните води за периодот од 2021 до 2023 година. При тоа беше побаран одговор што тоа ќе значи во поглед на цената на комуналните услуги, односно дали ќе има пораст на трошоците за граѓаните. Дали значи ли овој план што е донесен до 2023 година, пошто вие во вашето излагање кажавте дека можеби ќе барате дополнително ревидирање на цените во текот на годината за тоа што со оглед на овие цени дека ќе се стави во прашање работењето на функцијата. Значи ли тоа дека јавното комунално предпријатие преку вас прикупно на управниот одбор ќе бара зголемување на истите или овие ако ги ние сега дефинираме ќе останат за периодот 2021-2023? Не, значи може да се бара дополнување на и измена на цени. Тоа е апсолутно, меѓутоа сакаме да видиме од кога ќе излеземе од гарантниот период на самата станица, да видиме со кои проблеми и какви се сервисирање ќе се сочиме, ќе мора тогаш да го видиме тој трошок кој што ќе биде, за да можеме адекватно да одговориме на ново настаната ситуација. Дали ќе се оде со зголемување, барање за зголемување на цените, или пак ќе може да се покриеме со овие цени кои што ќе бидат утврдени, бидејќи 21, 22, 23 има прогресивно зголемување во делот на, значи, како што кажав, 13,8 е 21, 14,30 е 22, 15,17 е 23. Значи има некое покачување, ќе видиме како ќе биде со трошковната страна во тој период. Дали јавното комунално предпријатие има правено анализа, нели, колку ќе се зголемат сметките на граѓаните во проценти, нели, сметано спрема купна површина на имот што го имат и индивидуални или стамбени или објекти и кај фирмите и кај физичките лица? Станува за процент израчено некаде околу 9%. Значи 6,4 денари е кај физички лица, зголемувањето по сите три услуги, 6,3 денари е зголемување по сите три услуги кај правните лица. Покрај тарифата за прочистување на отпадните води, беше донесена одлука и за утврдување тарифник за снабдување со вода за пиење, според барањата на регулаторната комисија, а што ќе се однесува за периодот од 2021 до 2023 година. На 43-та седница на Советот на Општина Кочани, вниманието на советниците го сврти и барањето на градинката Павлина Велјанова за согласност за формирање воспитни групи со помалку деца во една група, поради специфичната ситуација со епидемијата од COVID-19. Исто така беше усвоена и предлог одлуката за начинот и условите за субвенционирање на граѓаните за набавка на печки на пелети и инвертер клима уреди. При крајот на седницата беше изгласана и одлуката за ослободување од надоместок за комуналии за градежното земјиште каде што ќе се градат објектите за сместување на жителите од старата касарна.